Семејните вредности треба да се негуваат, но современиот и модерен начин на живот доведува до соочување на заедниците со економски, општествени и интелектуални проблеми. Струмичани велат дека местото на мажот и жената во семејството е исто и рамноправно и дека грижата за децата треба да биде подеднаква. Според нив, во денешно време сѐ поголем е бројот на разведени, бидејќи младите се нетолерантни. Разбирање, најповеќе, да се разбира двајца. Средината си го направи своето, да младината се смени на цело, нели? Откога се појави интернето, има повеќе влијание на младината. Треба да има меѓусебна разбирачка меѓу мажот и жената. Помош е и двајцата да се грижат за децата. Слогата. Здравето. Према детето треба да си строг малку. Исто. Исто треба да биде. Па видите, може е тоа, можда карактерот, али карактерот се гради. Дали е машко, женско, и кога ќе влезе во една заедница, ако има смисла за толеранција, за попуст, за испомош, кој ќе ја заштити жената ако не мажот? И обрнуто. Едно место е и за едниот и за другиот. Тоа треба да се дели, треба да се надополнуваат. Едно рамноправно. Денес во многу земји во светот жените и децата се потиснати од мажите и општествените норми. Сето тоа најчесто доведува до насилство кое го загрозува здравјето на жените и децата и им ги ограничува шансите за образование, кариера и воопшто за напредок. Светскиот ден на семејството е потсетување на семејните вредности и неговото значење е во градење на здрави личности, а со тоа и здраво општество.